Би сакал да го почнам мојот говор со голема благодарност за бившиот генерален директор, господинот Васко Ковачевски, за шефот на финанси во СМ, господјата Добрила, која е излезена на пензија, и сите членови на управен и на надзорен одбор, но секако најмногу благодарност до сите вработени на СМ, почнувајќи од тие што работат од трудниците па до менаџментот. Како Министерство за економија и надлежни за енергетскиот сектор, речиси секојдневно сме биле во комуникација со Васко, со Марко, со Орхан, сега со Сурија, со другите надлежни институции, се со цел да се справуваме што подобро со таа криза која беше најголемата од Втората светска војна. И да, денеска можеме слободно да кажеме со гордост, со кленати глави дека успеавме. Успеавме сите заедно, се со цел да им излеземе во пресред на граѓаните и на стопанството. И нема да должам многу, сакам само да кажам дека нема да застанеме тука. Пред нас следат уште поголеми предизвици, а тоа е енергетска транзиција, поголема независност во делот на енергетиката и сум убеден дека со новиот тим на СМ, со новиот директор, со другите институции ќе направиме све за наредната грејна сезона да биде поблага и секако последиците од неа да бидат помали. Како држава сме потрошиле најмалце од сите држави во регионот во делот на буџетската поддршка кон СМ. Сме го зголемиле домашното производство и сега секако дека ќе следи да ги зголемиме капацитетите од обновливите извори за енергија. Во Министерството за економија, во мојот државен советник Исмаил Љума, раководителот на секторот Валентина Старделова, кои работиле 24 часа во претhodниот период, секогаш ќе имате поддршка и ќе имате десна рака во секоја мерка, во секој проект кој СМ го има во нивниот план за да се реализира. Затоа сите заедно да градиме сектор енергетски кој секако дека ќе ја зголеми независноста на државата, а ќе има придобивка и стопанството во целина. Благодарност до сите и ќе се гледаме во идни настани на нови инвестиции, настани каде што секако дека ќе бидат во добивка на државата, а во делот на опозицијата, ако не го сака целиот тим, можеме да им го дадеме секако дека некои од луѓето се со цел да не ги блокираат барем и тие закони кои се во Комисијата за финансирање и буџет, а кои се секако дека во придобивка на СМ и во зголемување на независноста на СМ. Тоа што не можеле да го направат сами кога воделе со СМ, го направија луѓето што стојат пред мене и сите денеска сме горди со тоа. Благодарам многу.